Како резултат на соработката меѓу Универзитетот во Загреб и Универзитетот во Штип, вчера во просториите на Македонската академија на науките и уметностите беше отворена изложбата насловена «Македонија низ искуствата на Загребската минералошка школа». Изложбата беше отворена од академиците при академијата, представници од Универзитетот во Загреб и од ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев. Председателот на МАНУ академик Таки Фити на отварањето ја истакна својата благодарност до Универзитетот Гоце Делчев и до ректорот за донесувањето на оваа изложба во Македонија. Јас се благодарам и на представникот на амбасадата на Република Хрватска Ана Вучич, која што денес е овде присутна. Оваа изложба ќе остане подолго време, ние сакаме да ја видат поголем број на луѓе и затоа ја сместивме на самиот улез во Академијата. На професорот Боев, ректорот посебно му благодарам што ја доведе овде во МАНУ и ние навистина сме отворени за тој тип на соработка. Ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев истакна дека оваа изложба е од големо значење за минералогијата на Македонија и ја покажува соработката која македонските научници ја имале со научниците од Хрватска. Денес ќе имаме убава прилика да опросторите на Македонската академија на науките и уметности отвориме изложбата Македонија видена низ искуствата на Хрватска, на Загребската минералошка школа, значи една соработка што Универзитетот Гоце Делчев во Штип ја има со Универзитетот во Загреб од една страна, од друга страна со Хрватската академија на науките и уметности со Природно-научниот музеј во Загреб. Значи станува збор за фотографии од нашите терени, од нашите етнолошки, етнографски да кажеме моменти кои постојат во задните 100 години во Република Македонија, направени од хрватски истражувачи кои се присутни во задните 100 години на просторите на Република Македонија. Ова е исклучително важна соработка на Универзитетот Гоце Делчев во Штип што ја остварува со Универзитетот во Загреб од една страна, од друга страна со Хрватската академија на науките и уметности и мислам дека во неа ќе најдат многу интерес, многу млади наши истражувачи, млади луѓе кои ќе ги продолжат овие соработки со. Изложбата е поставена во фоајето на Македонската академија на науките и уметностите во Скопје. Таму ќе биде 3 месеци, потоа се сели во Академијата на науките и уметностите во Хрватска. Откако ќе се врати во Македонија, дел од изложбата ќе биде поставена во просториите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Покрај ректорот на УГД и претседателот на МАНУ, на отварањето на изложбата свое обраќање и пофални зборови за соработката на сите овие институции има и академик Глигор Јовановски од МАНУ, академик Владимир Берманец и професор доктор Владимир Забец од Загребскиот универзитет и Природно-научниот музеј во Хрватска.